Наша, а сепак светска, во дружба со джет-сет личности и најголеми светски звезди. Првата македонка на билборд во Нью Йорк Таймс Сквер, па се до билборди во соседна Бугарија. Модна, контроверзна, но секогаш достоинствена на својот став. Денеска во прекрасната атмосфера на Интермецо се дружиме со Драгана Спасовска. Драгана, ти благодарам што ја прифати мојата покана и што си по втор пат дел од Хајп Македонија. Кажи ми како си денеска? Фала, Стефан, за поканата. Баш ми е драго што сум втор пат гостинка, ке има и трет пат и четврт пат се надевам. Морам да те пофалам дека денеска изгледаш прекрасно. Кажи ми кој се грижи за твојот стил и колку време треба да се изгледа вака добро? За мојот стил се грижи Октај, морам да го поздравам, и за шминка, за коса, секогаш е тука 5 до 12 да му сејавам, како што се вика, ќе најде време за да се погрижи за мене. Иначе, нормално, како што и многу пати имам изјавено, дека жената треба да се одржава и не е тоа само еднашка. Тоа треба да се прави постојано со различни процедури, да се користи добра козметика, ако сакаш добро да изгледаш, инвестираш во себе. Дали Драгана е секогаш вака добро спремна и дома кога е или само кога е во јавност? Па искрено сите тие луѓе што ме познаваат знаат дека јас сум поспортски човек, значи претежно денски не ставам никаква шминка, само може малце римелче, едно сјајче и тоа е тоа. Дома нормално воопшто по пижама можам цел ден да си поминам, сакам да ми е комфортно, да ми е убаво на мене и само кога имам вака изјави, кога се појавувам паблик, тогаш знам така малце да повеќе да се дотерам и да се спремам. Како што можам да приметам, периодов си многу актуелна на социјалните мрежи, ти има насекаде клипови скачат на сите страни, буквално од фрижидер искачаш, а мислењата на народот е поделен, па кажи ми како се справуваш со тоа и кое е твоето мислење? Прво, фала и уште повеќе планирам да се појавувам, да се експонирам, да ми има сегде. Моето мислење е дека секогаш ќе има негативни коментари, како што викаат, нели, зад убавиот кон прашина се крева. Со негативните коментари одавна имам изјавено дека немам никаков проблем, тоа уште повеќе ме мотивира. Слободно пишувајте што сакате, битно е дека каде и да се појавам, вие мене ме гледате. Да ми го одговори следното прашање, дали хејтот те ранува или те храни, па мислам дека тебе те храни. Премногу ме храни, нема да е окей ако све е позитивно, така и во животот, и да не сум јавна личност. Во животот ако секогаш добиваш позитивни коментари од луѓето, ќе се подзамислиш дека нешто не е во ред. Така да мора да постојат и негативни коментари. Мене ми делуваат одлично, може да видите и како изгледам, по мојот изглед може да процените како јас се справувам со негативните коментари. Кажи ми, која е твојата најголема поддршка во животот? Најголемата поддршка прво јас ја имам дома од семејството. Имам прекрасна фамилија што ние секако се поддржуваме и пријателите, сите блиски околу мене луѓе ме поддржуваат. Јас самата верувам во себе, самата се сакам себе, верувам во себе и тоа е тоа. Ти си првата македонка што беше на билборд во Нью Йорк Таймс Сквер. Кажи ми како дојде до таква огромна соработка и како се одвиваше тој процес? Сосема спонтано дојде таа соработка. Јас бев на одмор во Бали. Една жена што самата ги креира и ги произведува накид, ме покани да бидам рекламно лице на нејзиниот накид и снимавме фотосесија со нејзиниот накид. Таа слика отиде на насловна во француско списание и после тоа од самото списание мене ме одбра за една од трите најубави девојки и се најдов на билборд во Нью Йорк. Слушнав дека ќе бидеш и заштитно лице на клиника во Бугарија и дека ќе бидеш дури на 3 билборди. Кажи ми како стигни до тоа? Жената е македонка, што е мажена за бугарин, има клиника веќе во Софија. На Инстаграм комунициравме, бев да ја посетам клиниката и дојде до заедничка соработка што ќе биде април или мај месец. Она ќе отвори уште поголема клиника и сакаше јас да ја бидам заштитно лице. Ќе ми има во Софија на цели 3 билборди. Браво, Драгана.
Како што можев да приметам, обожаваш да патуваш и да шеташ низ светот. Имаш поминато над 50 држави. Кажи ми, која држава ти има оставено највеќе впечаток и зошто? Мислам дека Индонезија, Бали, ајде да речеме ете остров, пошто Бали нели е остров, на Бали ми е некако најубаво. Исто така можам да издвојам Бејрут, Лебанон, Бејрут. Не знам, некако тамо многу имаат некои доперни точки со Бугарија, ме потсеќа на начинот на живот во Бугарија кога живеев. Храната ми е убава, исто така имаш доста и добар ноќен живот. Таа дестинација ми е една од омилените. А за летно време би ги издвоила Марбеја, Сентропе, Миконос, Ибица, ама сите тие се како летни дестинации, острови. Доколку би имала шанса да се преселиш во некоја држава, која би била таа да живееш? Можам да кажам, можеби Шпанија или Италија, така некако на прв печаток тоа ми доаѓа да го кажам. Заради храната е добра таму и би сакала да живеам на некое место што е во Европа, некое градче, како помало градче, да не е многу експонирано и по privacy да има. Тоа ми е некако животна желба за во наредните години. Дали обожаваш ноќен живот или сепак преферираш пријатна атмосфера дома? Па јас сум во двете крајности да кажам. Како што обожавам ноќен живот, слушам хаус музика, сакам да одам на познати диџеи што пуштаат хаус музика. Исто така би можела и да седам дома, ми се случува и во Дубај по една-две недели да седам дома, да не излегувам, chill and Netflix. На што Драгана ги троши парите? Драгана ги троши парите на патување, на брендирана облека и на инвестирање на себе. Сакам многу да се учам, да бидам the best version of myself. Како што многу пати имам изјавено, сум била на доста ретрит на Бали, имам мој гуру и сето тоа секако дека кошта. И секогаш би ги потрошила парите на инвестиција во самата себе, да се подобрам како човек, да размислувам на друг начин, да бидам по open mind. За едно нешто никогаш не сум зборувала во јавност и не сакам да зборувам. Десната рака ако дава, левата не треба да знае. Голем дел од парите одат и за помагање. За донација. Во што би ги инвестирала парите во иднина? Прво, инвестицијата што во моментов ме интересира на 35 години е да инвестирам во себе, на себе, во себе. Значи, читање книги, патување, уште повеќе да патувам, светот е премногу голем. Јас еден мал дел имам видено, уште многу држави би сакала да посетам и тоа би ми било во наредните неколку години таа инвестиција на патување, на учење, како да се подобрам, да бидам потолерантна, да бидам поумерена, да имам повеќе позитивна енергија. Сите знаеме дека отворено зборуваш за твоите естетски зафати, па да не се повторуваме со таа тема, еве ќе те прашам што би направила следно естетско на тебе? Имам, можеби би ги намалила градите. Во едно интервју во Бугарија тоа го кажав, еве никој тука ме нема прашано и да, веќе многу често ја зборувам какви операции имам правено. Наредната операција би била да ги намалам градите, бидејќи сум фан на помали гради. На поприроден изглед. Кажи ми, дали си задоволна самата од себе си како изгледаш и како треба една жена според тебе да изгледа? Премногу сум задоволна, тоа што го гледам во огледалото го сакам. Се сакам себе и внатрешно и надворешно, на човекот што сум денеска се восхитувам јас. И секогаш треба секој за себе да зборува со љубов. Ти треба да зрачиш љубов за да привлачиш. Тоа што го зрачиш, тоа и го привлекуваш. Кај мене насмевката не се симнува од моето лице, јас сум најпозитивниот човек и мене ми е драго што луѓето тоа може да го видат. Една жена треба да биде прво самоуверена, да знае што сака, да биде амбициозна, да знае како да to value herself и тоа што го бараш, тие барања што ги имаш, исто така да знаеш како да ги добиеш и од машката страна.
затоа што не треба да се задоволиш со помалку од тоа што заслужуваш. И нормално дека една жена мора да се одржава, мора да оди на процедури, окей, тоа, сето тоа е финансиски, ако си стабилен, можеш да го правиш, но луѓето што немаат толку пари можат да најдат време да го направат дома со некои природни маски. Ако има ли желание, има и начин, кажуваат бугарите. Кажи ми како дојде до големиот успех на социјалните мрежи, која е тајната на успехот? Па не знам, еве, после секое моје интервју мислам дека се поседува талент. Јас од мала сум на телевизија, секогаш сум сакала кога ќе видам камера ме опушта, секогаш сум била природна. Сум зборувала тоа што јас размислувам, како јас размислувам и вие на мене ми земате интервју, така да јас си го кажувам моето животно мото, мојот life experience, каков човек сум јас. Извинете, го заборив прашањето. Која е тајната на успехот? Како дојде до успех? Тајната на успехот е да веруваш во себе, да бидеш амбициозен и да знаеш дека ќе успееш. А тајната на успехот не само во оваа професија, во секоја една професија манифестуваш, визуализираш и на крај ти се случува. Затоа што јас секогаш верував дека го имам талентот и дека сум родена да бидам популарна, дека сум родена и за светска кариера. Колку и некој да се смее, јас едноставно им покажувам на хетерите малку по малку како мојот успех од секоја година, мојот успех се накачува. Така да, patient. А многу луѓе се сомневаат дека твоите бројки се нереални. Дали може да го демантираш тоа? Па се сомневаат луѓето во се и свашта. Кој се сомнева има проблем, нека продолжи да се сомнева. Јас си покажувам дека по 2 милиона имам гледаност и посетување на мојот профил, така да популарни личности ме следат и моите рилови кога ќе објавам нешто се гледани повеќе од 2-3 милиона, така да не знам. Секој има право да мисли тоа што сака. Кој беше твојот животен сон како мала? Ова што сум денеска беше мојот животен сон. И јас си го постигнав со манифестација, со долги години борба, со сериозна работа, со верување во себе, со амбициозност. Never give up. 7 пати ќе паднеш, 8 ќе станеш. Ако не беше инфлуенсерка, со што би се занимавала? Искрено не сум размислувала на таа тема, затоа што сум од луѓето што немаат план Б. Ако имаш план Б, тогаш не можеш многу да се фокусираш врз план А. Затоа секогаш фала му на Бога, тоа што сум го мечтаела или сонувала ми се исполнило и сум задоволна со тоа што сум денеска и како човек и како професија, нема што да ме бутне. Јас сум многу стабилна. Кажи ми, кој е твоето животно мото? Животно мото е прво да веруваме во Господ, затоа што сите ние сме Божји деца и сите ние сме тука со некоја мисија, да откриеме која е твојата мисија и кој е да си го најдеш едноставно местото под сонцето, да бидеме добри луѓе, прави добро и не барај ништо за возврат, немај очекувања од никој, затоа што ти со мирна совест кога ќе легнеш да направиш некое добро, не треба да те интересира дали од страна некој ќе ти врати или не. Тоа прави го заради себе. Простувај. И јас искрено да ти кажам, никогаш во животот нема да одвојам време да седам да оговарам, а уште помалку да пишувам негативни коментари, затоа што мојот живот го живеам по начинот по кој што јас сакам. Јас немам газда над глава да ми кажува што и како да правам, јас сум си газда сама на себе, јас си манифестувам и си го живеам животот, во Бугарија викаат полноценно. Не знам како се преведувате, понекогаш употребувам така бугарски и македонски зборови. И животното мото ми е да живееш, да уживаш во животот, тоа е премногу краток. И немој да отделуваш време на негативни коментари, негативни луѓе, едноставно имај храброст да можеш да станеш од масата тогаш кога нема да ти е пријатно. Кажи ми, дали имаш нешто што се каеш во животот или во твојата кариера? Па искрено не, затоа што не би била таму каде што сум денеска.
Ако со нешто сум се каела, тоа не би допринесло за ова денеска, затоа све што сум кажала, тоа сум го мислела, како и луѓето да го интерпретирале, мене тоа едноставно не ме интересира. Јас имам слободен дух, имам, можам се да изјавам. Да. Дали никогаш си имаш пострамено во јавност? Сега за сега не, фала на Господ. Што ти е најголема инспирација во животот? Најголемата инспирација, не знам како да одговорам на ова, најголема инспирација. Самата себе. Па да, ета, као Snoop Dogg. Аплауз за себе си. Кажи ми, која македонска јавна личност највеќе ти се допаѓа и зошто? Па за песни, да речеме, песните на Пајак, Два Бона и Сладкар. Нив ги слушам, реално, само нив. Добри песни имаат и така, можам да кажам дека ете и они се инспирација на народот, на македонскиот народ, на младите, затоа што ете од ништо нешто и они како да ја возвишија малце Македонија со музиката. А од другите јавни личности? Како? Од другите јавни личности? Не ги ни познавам, не би сакала да ги коментирам. А дали имаш некоја јавна личност од македонската сцена на која би забранила се појавува во јавност? Има, но не би открила. Ајде нареден пат за да ме викнете ќе откриам, да бидам малце поддрска. Добра. Имаш многу зборувано за неа, па кажи ми дали Ким Кардашијан ти е идол? Нормално дека да. Ја обожавам Ким Кардашијан. Идол ми е и би сакала да ја запознам. Посакувам да ти се оствари тоа. Многу луѓе мислат дека со Џейми Фокс приказната е лажна, па дали можеш таа ситуација да ја демантираш или... Give me 1 second, honey. Fox in the house. Секунда. Jamie Fox in the house. Habibi, come to Dubai. The best one. Ева, значи, доказ за сите хейтери. Секунда и не само тоа. Вака, влагаме во профилот на Џейми Фокс. Одиме на following. Доказ за сите што мислат дека е лажно. Ќе најдат нешто да се закачат, ама ништо, еве, доказ. Еве, ова е чист доказ. Нема од ова. Не може да не веруваат. Кажи ми малку за твојот гламурозен живот низ светот, како тоа изгледа пози камерите, како се одвива, дали има нешто интересно да дознаеме? Има доста луѓе што ете немаат толку финансиски, не се стабилни финансиски и не би сакала да зборувам затоа што не би било окей да се зборува, но јас сум девојка што го живеам животот колку можам и по-нормално. Нормално дека сакам да одам по луксузни ресторани, да јадам добра, скапа храна, да пијам добар алкохол. Можам да си го обезбедам тоа и моите патувања, јас си ги плаќам моите патувања, одењето во ресторани и сето тоа, но реално зад камерите си живеам како и секој човек, кога ќе се разбудам са бајле медитирам, читам книга, пијам кафе, одам на вежбање, играм тенис, тука кога сум во Скопје, поздрав до Кики тенисирката. И да, тоа е. Откри ни нешто за тебе што би било шокантно за луѓето. Па еве, многу од луѓето што не знаат, јас сум во приватноста доста срамежлива девојка. И тоа во едно интервју во Бугарија го кажав, дека заради тоа што можеби како мала сум имала доста булинг и сега едноставно тоа така срамежлива сум. Срам ми е да излезам на дејт со машко, срам ми е кога има многу луѓе и знам дека ме гледаат. Поскромна и срамежлива сум, иако тоа на слики во Инстаграм не изгледа така, но тоа е реалноста, самата вистина. Сега имам едно прашање што мислам дека цела јавност се интересира. Дали Драгана е во љубовна врска? Не сум во љубовна врска, немам ни симпатија, немам машко до себе. Би сакала да најдам, но што е пишано, кога е пишано, тогаш ќе се случи.
Мислиш дека е проблем во денешната љубовна ситуација мажите или жените? Па и од двете страни има проблем, но мислам дека веќе луѓето ги прифаќаат, да речеме ако еве јас за себе конкретно ќе разговарам, дека веќе луѓето све прифаќаме за даденост и дека нема веќе тоа да сакаш да се бориш за некој, да сакаш да му се докажеш, да бидеш потолерантен, да го бркаш како што има примерно порано кога бевме нели помали, ако некој е машко, а му се допадне некоја девојче, тој ја брка со месеци и се дотворува, прави некои романтични гестови, веќе луѓето не сакаат тоа да го прават за жал, ако не сакаат да инвестираат, да даваат енергија. И си викаат, сега оваа ми се дига тука, истата реакција има и од другата страна. И така да, не знам, искрено немам одговор, јас верувам во тоа што кога е пишано нешто да се случи, ќе се случи во право време, право место и никој не може тоа да го промени. Знам колку вредам и вистинскиот човек за мене ќе ме открие тогаш кога треба да ме открие. А според тебе како треба да изгледа еден идеален маж и кои критериуми треба да ги поседува за да го освои твоето срце и внимание? Треба да нема социјални мрежи, како што кажа. Јас сакам побуцкасти машки, да нема социјални мрежи и да не се облекува дури ни брендирано. Затоа што Анонимус. Па анонимност најдобро. Види, плюс и минус се привлекува. Ако јас сум многу експонирана и сум јавна личност и сакам да се облакам брендирано, партнерот мој треба да е поскромен. Иначе и двајцата ако сме да се експонираме, нема да биде тоа, нема да има баланс. Мора да има баланс и компромис во секоја една врска и во животот. Мора да правиш секаков компромис и сам со себе дури мора. Вете, слободните момци можат слободно да навалат. Кажи им што би ми препорачала на младите девојки кои те пратат и сакаат да се како тебе? Сите млади девојки би сакала да верувате во себе, да се сакате себе, да се прифатите такви какви што сте и никогаш да не се откажувате од вашите соништа. Човек е голем колку му се големи и соништата и затоа ако пример Ким Кардашијан може, зашто јас да не можам? Сите ние сме еднакви луѓе на овој свет и едноставно не оговарајте, бидете добри луѓе, ценете се себе, сакајте се себе, помагајте и верувајте во себе. Тие се тие формули за успешен живот. Да бидеме малце попозитивни, затоа што ако оставиш на негативните мисли да те влијаат, што размислуваш, тоа ќе привлечеш. Како што викаат, едно лошо кое ќе те затера, уште многу доаѓаат, затоа што ти со тоа негативните мисли ги активираш и од една ќе се родат уште 30 и ќе почнат лоши работи. Затоа јас во мојот живот насмевката е моето оружје. Позитивна сум секогаш, нема што да ме бутне, особено не злобата на луѓето, јас сум оперирана од тоа, јас знам каков човек сум, колку вредам, дека имам добро срце. И на крај резултатите си покажуваат кој каде живее, кој колку вреди и кој колку е успешен. Затоа што никогаш нема да си оделам 5 или 10 минути од моето скапоцено време, сејќи негативна енергија и пишувајќи негативни коментари. Јас за тие 5 или 10 минути можам неколку страници на некоја книга да прочитам и да научам нешто. Можам да поминам време со луѓето што ги сакам. Можам да изгледам некој добар филм. Значи, за 5-10 минути 1000 работи можеш да направиш, но не би ги одвоила за негативизам кон луѓето. Но, тоа е тоа. Затоа живеам во една од најубавите места во целиот свет 11 години. Патувам во светот, седам со светски познати луѓе, работам врз себе да бидам најдобра верзија на себе, се трудам и животот е скалило. Јас секој ден искачувам по една скала на врвот. На врвот по принцип и се седи сам со успехот. Добре, Драгана, ти благодарам за ова прекрасно интервју за одвоеното време. Ти посакувам многу успеси во иднина и ете еден ден да се запознаеш со твојот идол Ким Кардашијан. Фала многу и на вас, за мене беше чест. Интервјуто помина многу добро и нареден пат јас си посакувам да бидам тука гостинка со идниот дечко. Дај Боже и тоа да се оствари.
Јас сум Драгана Спасовска, а вие гледате Hype Македонија.